Добра вечер, добре дојдовте на програмата на Телевизија Плюс. Ова е дневникот, да ги видиме најпрвим кратките најави, останете со нас. Заврши првото пријавување за упис во средно училиште, започна второто. Се работи на санација на кровот на браќа Миладиновци. Жители бараат да се уреди патот Новоселјане кој Косматац Мургаш. Познати се прелиминарните податоци од уписот на идните средношколци во Кумановските училишта. Во тек е второто пријавување. Согласно актуелните податоци, најголем интерес има за техничките струки. Заврши првото пријавување за упис на идните средношколци. Објавени се прелиминарните ранг листи, а во тек е второто пријавување кое се одвива електронски. Според податоците на секторот за образование, досега во гимназијата Гоце Делчев се запишале 161 ученик, во сами фрашери 116 на албански јазик. Во Перонаков засега се запишани 206 ученици, а во Наце Буѓони 322. Од државното Киробурнас пак информираа дека кај нив до овој момент има запишано 135 ученици на македонски и 55 на албански јазик. Согласно актуелните податоци, интересот е најголем за техничките струки. Дали кампањите, дали интересот, дали потоа размислување за работа, понатамошно образование и така натаму, техничката струка е малку позастапена за оспоредба со минатите години. Дали тоа го направи она кампања што работи Министерството, учи паметно, работи стручно и така натаму, малку се зголеми интересот за овие паралелки во техничкото училиште и пред се и дуалните паралелки исто така се застапени и оваа година малку повеќе од минатата година и секако дека Куманово во споредба со другите општини, знаеме дека општина Куманово е најголема општина во Република Македонија, се уште се држи има број во наученици кои би рекол дека солидно, па би рекол дека подобро од минатата учебна година. Паралелно течи уписот на првачињата во основните училишта. До мај, кога е предвидениот рок, во 16-те основни училишта се запишале 1047 ученици, што е солидна бројка со оглед дека лани биле вкупно 1075. Од секторот очекуваат бројката на прводеленци да се зголемува до септември. Но проблем, велат, има со руралните средини, каде засега има запишано и по еден ученик. Има родители кои се на привремена работа, родители кои се уште не ги запишаат, поред некоја оправдана причина ги немаат запишано учениците во прво одделение, што значи очекуваме и оваа бројка да се зголеми. И сега, како што констатиравте, централните училишта се нормално најоптоварени или ги исполнуваат сите оние критериуми на 20 ученици, имаме паралелки со 30 ученици, тоа е максимум што го дозволува Министерството. Меѓутоа во руралните средини што се поодалечени од или имаат истурени згради или подрачни училишта, таму имаме по еден ученик и ќе чекаме, имаме едната недела обука за престојниот процес на оптимизација кој го најавува Министерството за образование, да видиме што ќе се работи и што ќе изготви Министерството како план за оптимизација на училишните мрежи и тогаш ќе видиме дали овие ученици ќе се останат, иако се мала бројка во подрачните училишта, во руралните училишта, или ќе треба да ги да организираме посебен превоз за да ги доведеме во централните или најблиското училиште. Сепак останува одлука да видиме како Министерството дали ќе стартува од ова учебна година или од наредната учебна година. Меѓутоа, како и да е, на старт сме на процес кој ќе е долготраен и процес кој ќе и се изврши едно ново креирање или ново мапирање на училишта на територија не само на општина Куманово, туку и широко из државата. Во учебната година што завршува беа запишани вкупно 10.097 ученици во основните општински училишта. Во средните училишта беа запишани вкупно 4.126 ученици. Активно се работи на санација на кровот на основното училиште Браќа Миладиновци. Се санира кровот кој протекуваше изминатиот период. Градежните работи по тендерот на Министерството за образование ги изведува фирмата Иброкомер од Липково. МОН одвои скоро 15 милиони динари за проектот санација на кров замена на кровниот покривач. Избрана е фирма за надзор. Надлежните од училиштето информираат дека се задоволни од динамиката на изведување на градежните активности. Очекуваат со санацијата да бидат опфатени таваните на учелниците и ходникот кои се оштетени од влагата, за да има безбедни услови за почеток на новата учебна година. Периодот кој следи, велат, ќе се искористи и за санација на таваните и за варосување на внатрешноста на објектот.
Жители на селата Новоселјане ко Сматац и Мургаш бараат да се уреди локалниот пат. Тие реагираат дека секојдневно ги уништуваат возилата. Од општината информираат дека се работи на овој проблем и најдоцна за еден месец треба да се избере изведувач. Жители на Комановските села Новоселјане, Косматац и Мургаш бараат да се уреди локалниот пат. Велат интерес за враќање во селата има. Голем дел од нив се занимаваат со сточарство и земјоделство, но нема основна инфраструктура. Реагираат дека од досегашното површно санирање ги оштетуваат автомобилите. Имаме проблем со пат, патот за никаде. И ако се направи патот, Белкин ќе луѓе зборат постојано дека ќе се враќат, ќе направат викендици, куќи, да ги обновуваат и така. Иначе, моментално, лоша работа. Еве, сега моментално не може да се проведе во Новоселјане со авто. Еве, мене колата ги искрши се предница. Вода многу дотече и едва жива глава спаси. Иначе, ако се направи патот, сигурно ќе биде многу подобро. Бил обичен пат, па тоа русите кога работеа гасоводот, го посипаме тогаш патот. И некоја година траеше, додуше, пред две години некој нов тампон ставија од Рачесли до Несео, малко као по да се поправи, али не е тоа доволно. Не е, секој врнежи големи доваѓа до пронос на патот. Така е да, лоша работа е, во секој случај лоша е. Многу жители на од село Косматац или што се иселени често доаѓаат секој викенд скоро, еве јас викендов, еве и продолжен викенд да искористив овдека. Патот е многу во катастрофална состојба, е многу е ископан после, поготово после овие дождови, имаше и поплава во Новоселјане, од Мургаш доаѓа доста овдека. И многу е лошо, многу во катастрофална ситуација е и требаше да асфалт да има наговестување, асфалт да направат. Докаде е, не знам. И тоа е тоа. Али тешко се поминува, колите ги искршивме, некои со трактори дури не влечат која ќе заглавиме. И тоа е тоа. Се луѓе... надеваме дека ќе заживе? Во се надеваме и многу луѓе би дошле повеќе да доаѓаат ако има пат. От инфраструктурата е катастрофална. Сте виделе и сами доаѓајќи на овака. Рекохте дека има доста повратници? Па има, има, летово поготово, па и зимно време. Ние и зимно време доаѓаме често. Така да, убаво е, природа убаво. Еве и тука имаме и бавча насадено, садиме и по ниви одиме, кој колку може, нели? Она е 50 години, јас сум 55 години, син имаме 28 години, има волја за работа, има аплицирано сега за трактор, веќе доби трактор, му се падна во прави раце, во прав земјоделец, не да го препродава како што има некој чува 5 години па го препродаде, овој сака да работи. И да заработи и за него, и за државава да има. Ама патот да се реконструира, да се направи, да се асфалтира, да имат младите волја да се вратат. Без пат, без вода, ништо не бива. Имам ја бушотина направена 75 метри, а нема целото да се наводнува. И тоа треба да се потикне, да се направи водоводна мрежа, да се избуши, да се направи базен, да се има волја некој да работи, што има волја да работи. Со што се занимавате? Земјоделство, сточарство, чувам свини, 12 маторици, 10 крави имам моментално, 20 хектар обработувам земја, со механизација, комбајна, трактор имам, Дојцфарк, исто земан, 50-50, фала на државата, фала и на работниците што работат со него. Од Оделението за комунални дејности при Обштина Куманово информираа дека веќе се работи на решавање на овој проблем. Изработена е техничка документација, одобрени е за градба и распишана тендерска постапка од Европската инвестициона банка. Реконструкцијата ќе се одвива паралелно со санацији на уште неколку локации. Изведувачот би требало да се избере за најдоцна еден месец. Патот велат е во должина од 5 километри. Во Кумановската полиција утрово од страна на вработен во Ева на Македонија било пријавено дека непознат сторител со употреба на сила отворил магазин лоциран на улицата Доне Божинов и одзел бакарни предмети. Екипа од СВР Куманово извршила увид на местото и се преземаат мерки за расчистување на случајот, информира полицијата.
Оваа сезона на емисијата Став ја затвора координаторот на советничката група на СДСМ и коалицијата Александар Јовановски. Тој ќе зборува за последните случувања во Советот, спорните теми и локалните проблеми. Ќе се осврне и на проблемот со дупот со стојбата со градежниот сектор, споменикот на бранители, вработувањата, зградата на поранешен комитет јавниот превоз, но и општинската организација како и новото раководство. За жал, секако дека ќе има плаќање на пенали, жално е што сепак граѓаните на крај ќе го извлечат по дебелиот крај, односно нивни пари, пари на граѓаните ќе завршат на нечија сметка на некој инвеститор во градот, кој што ќе ја тужи општина оправдано, бидејќи овде суетата на градоначалникот, повторпат ќе кажам, била повредена и се работи за класична пресметка со неистомисленици. Што сакам да кажам, самата оваа седница, односно оваа точка, ние како советници немавме многу време, простор да бидеме спремни, бидејќи сепак се работи за проблематика која онака не може секој да биде баш спремен, треба да сте луѓе од фелата, да имате луѓе со кои можете да се консултирате. Овој детален урбанистички план е донесен од нашиот состав. На трета седница од како станавме советници, кога го гласавме буџетот во декември, оној фамозен најголем буџет во историја на Куманово, како што велат, и тогаш една од точките беше гласање на овој детален урбанистички план. Координаторот на ВМРО-ДПМНЕ, кој што е председател на Комисија за урбанизам при Советот на Обштина Куманово, во која што членувам и јас, тогаш ми убедуваше дека се е во ред, дека се запазени сите критериуми, сите јавни анкети, се е во ред. И проблемот настанува веднаш по тоа од како е изгласан дупот, кога веројатно самиот градоначалник дознава кој ќе биде еден од инвеститорите. И тоа, и тука почнува целата голгота, целата агонија, не на само на инвеститорите, на сите оние граѓани кои што подпишаа петиција и ни се обратија на сите 33 советници. Бидејќи се навлезе тука да се реагира, односно да се дефинира јавен интерес, а самите ние не можеме да утврдиме тука што е јавен интерес. Полициски службеници од СВР Куманово врз основа на судска наредба од Основен суд Куманово го лишира од слобода лицето В.И. 34 години од Куманово. Тој бил баран за издржување на затворска казна за сторено кривично дело по член 297 од Кривичниот законник. Лицето било спроведено во казнено-поправната установа затвор Куманово за издржување на казната. Целосно се завршени реконструкциите на трите објекти на здравствен дом. Нов лик добија вакциналниот пункт во популарно наречениот уред, итната помош и амбулантата во Тодемендол. Инвестицијата е со собствени средства на установата, но надлежните укажуваат и на поддршка од Фондот за здравствено осигурување Куманово. Во тек е и тендерска постапка за набавка на нов мебел во сите објекти. Повеќе детали од изјавата на директорот на оваа здравствена установа. Денеска не информира од фирмата, градежната фирма која ги извршуваше работите, конкретно реновирањето, и значи од нивна страна реновирањето е завршено во трите објекти, значи овдека здравствен дом уред конкретно, брза помош и Тодемендол зграда. Значи во Тодемендол е претходно што е било аптека, сега е значи намената за лабораторија. Брза помош, знаете, целосно е реновирано, таму е брза помош, домашна посета, стоматологија и ношна амбуланта. И тука каде сме сега, диспанзер за деца, значи вакцинација на деца. Како што гледате, веќе работите се при крај, значи очекуваме следниот месец веќе да почнеме со работа, пошто при крај и тендерот за мебел, значи нови маси, како што реков ми претходните интервјуа, ќе биде целосно ново, нема ништо да има од претходно што е било во оваа зграда и во двете други. Ние инвестираме со наш буџет, меѓутоа нас ни треба помош за вработените, пошто сите знаете дека платите ни ги завршува Фонд за здравство. Значи, освен платите ни помагаат и во насока на долговите што ги имаме, значи тоа е целосна нивна подршка. Кога дојдовме 2019-та, буџетот на здравствен дом беше негде 70
8 милиони денара. Сега, значи, за 3 години и пол буџет не е 130 милиона денара нега. Значи, ова зборова колкава помош сме имале од Фонд за здравство. Во продолжение вестите од Македонија. Владата нема да се повлече од намерата ДДВ-то на сметките за електрична енергија за домаќинствата и малите потрошувачи на регулираниот пазар да се зголеми од 10 на 18% од 1 јули, потврди министерот за финансии Фатмир Бесими, одговарајќи на новинарско прашање зошто владата не се ангажирала струјата и натаму да има ДДВ од 10%. Бесими додаде дека нема да има законски интервенции. Според Бесими се прават пресметки и наскоро ќе се знае каков е ефектот на блок тариф и во однос на ДДВ-то. Според Бесими, како компензација, владата ќе продолжи да ги субвенционира трошоците за производство и снабдување на електрична енергија, што е еден вид на компензација за зголеменото оданочување. За подсетување, Марко Бислимовски, председател на Регулаторната комисија за енергетика, во периодот пред да бидат соопштени новите цени за струјата, оставаше простор за можност да не дојде до зголемување на ДДВ-то во сметките. Инаку враќањето на ДДВ-то на струјата од 10 на 18% ќе значи зголемување за 2,5% на крајната сметка, што ја плаќаат домаќинствата со просечна потрошувачка. Министерот Бесими е сигурен дека враќањето на ДДВ-то нема да има значителен ефект врз сметките на граѓаните. Денеска завршува владината мерка за ограничување на трговската маржа на основните прехранбени производи, која беше воведена за време на кризната состојба. Од 1 јули престанува мерката за замрзнати маржи на лебот, шеќерот, јајцата и млечните производи. Со овој потек државата ги препушта производителите и трговците сами да ги утврдуваат цените според пазарни услови. Граѓаните стравуваат дека викендов ќе не дочекаат нови цени на прехранбени производи. Системот за заедничка електронска наплата со примена на еден так уред при патување низ Македонија, Албанија и Србија е успешно тестиран и е подготвен за употреба од сабота 1 јули, соопштија од двете јавни предпријатија за државни патишта на Македонија и Србија. Медиумите пренесуваа дека ќе функционира така што возилата од тие три земји ќе можат да платјаат патарини во Македонија, Србија и Албанија со уредот што веќе го имаат без застанување или купување дополнителен уред или картичка. Проектот беше најавен во септември 2021 година како дел од иницијативата Отворен Балкан. Се работи на воведување на тој систем и во Хрватска, а се преговара и со Грција. Утре на градскиот плоштад од 18 до 21 часот ќе се одржи летниот караван на фудбалскиот клуб Црвена Ѕвезда. Караванот ја носи двојната круна освоена од првиот тим годинава, како и пехарот од Бари. На сите посетители ќе им се овозможи да се сликаат со пехарите и членовите на клубот. Тричасовната дружба ќе биде исполнета со песни и реквизити на клубот, а посебно задоволство се приказните на фановите и постарите навивачи, кои имаат спомени од Црвена Ѕвезда и најмладите, кои што туку ја откриваат својата љубов кон клубот. На настанот официјално се поканети и ѕвездините легенди од овие простори, Дарко Панчев, Илија Најдовски, Митко Стојковски и Перо Антич. Големиот летен караван за прв пат доаѓа во Македонија. Времето денеска во Куманово беше сончево со максимална дневна температура која се искачи до 29 степен и минимална утринска која беше 13 степени Целзиусови. И за утре метеоролозите најавуваат сончево време со температура која ќе се движи во интервал од 16 до 29 степени Целзиусови. Ви благодарам на довербата. Останете и понатаму со програмата на Телевизија Плюс. Пријатна вечер.